Продолжуваат фудбалските возбудувања на меморијалниот турнир во мал фудбал „Благој Статоа“ во Струмица, а синоќа беа одиграни три одлични натпревари со многу погодоци. Фенербахче со 6-5 беше подобро од тимот на Хотели Статов, а во вториот меч битолскиот тим Фасада Чајник со убедливи 5-0 го декласираше тимот на Елефант Кафе. Во третиот меч нова победа за Фасада Чајник од 2-1 над Вистони Жепа, а овој меч беше повеќе од атрактивен за публиката. Крстевски беше двоен стрелец за екипата од Битола, а за Вистони Жепа погоди Иванов. Вечерва на програмата ќе бидат три натпревари. Од 21 часот НП Транс против Ведра Мебел, 1 час подоцна НП Транс со вториот натпревар против Цоневи Мија, а пак во 23 часот Агросмарт од Штип против Цоневи Мија. Три дерби натпревари. Се очекуваат неизвесни натпревари за комплетно уживање на публиката. Натпреварите се играат на спортскиот центар во Чифлик Мало во Струмица. Во следните денови многу повеќе атракции, возбудливи натпревари од групната фаза на турнирот во мал фудбал „Благој Статоа“ во Струмица. Спортска мрежа е медиумски покровител на овој спортски настан.